Утрински стихови од Библијата. 15 февруари. Бог ужива да избавува од страдање и од неговиот гнев. Ме изведе на широко место. Ме избави зашто му бев мил. Псалам 18:19. Христос со радост зема навидум безнадежен материјал. Оние што сатаната ги понижил и преку кои дејствувал, и ги прави предмет на својата благодат. Тој се радува да ги ослободи од страдањата и гневот кој ќе падне на непослушните. Светот е работилница во која преку соработка на човечките и божествените чинители, Исус врши експерименти со својата благодат и божествена милост врз човечките срца. Ангелите се восхитуваат додека ја гледаат преобразбата на карактерот кај оние кои му се предаваат себеси на Бога. Квасецот на вистината предизвикува промена во целокупното човечко суштество, правејќи го грубиот префинет, суровиот благ, себичниот великодушен. Преку него нечистите се очистени, измиени во крвта на Јагнето. Преку неговата животодавна сила, тој сето она што го сочинува умот, душата и силата, го доведува во хармонија со божествениот живот. Човекот со својата човечка природа станува учесник во божественото. Христос се прославува низ извонредноста и совршенството на карактерот. Кога ќе се случат овие промени, гласовите на ангелите се слеваат во заедничка песна што восхитува, а Бог и Христос се радуваат со душите што го одразуваат божествениот лик.